Пример, си викав, кога ќе стигнам до 1 милион со портфолиото, ќе си купам Ламбо, ќе си купам од 300.000. Не е баш сега скоро пола од овоа. И после си речов на 4 милиона кога ќе стигнам. Е, таа дисциплината. Дисциплината исто како спортист. Ако сакаш да постигнеш некаков успех, не е колку си талентиран, дисциплината е на крајот ден. У дадени моменти мене ќе ме фане еуфорија, пример, или нормално. Криза. Многу работев со психолозите и за вакви работи, за да не бидам, да донесам брзинска одлука. Ја големата слика дискутирам, другите ја екзекутират работа. Плюс тоа се паметни луѓе и дечки. Па дојдат и они ми кажат да ме мислиш и тоа дека треба да направиме, па ќе седнам и ја. И колку повеќе паметни луѓе има околу тебе и да направам таква јака екипа да има, за да може да газиме да го направиме најјакиот инвестициски фонд на Балканот, во Европа. И маратон, кога почнеш со еден чекор се почнува. За да направиш ти годишно 10% од неколку милиона и да ти направат 300, 400 илјади само од камата на некој начин, треба да дојдеш до голем капитал. Ама за да стигнеш до тај капитал, мора да почнеш од некаде, до високи Поубаво се цели. тренира со помала сума, зашто Апсолутно, и грешка не ако губиш, направиш да. нешто. Ја и нулта чекор би вовел пред и да ставиш 1 долар за ствариве претходно што ги зборевме. БК15 кај Братот Апарел, си имате 15% со нашиот код.